Законот за јазици не беше ставен на единствениот електронски регистар на прописи со што му е ускратена уште една можност за дебата со јавноста. Од МЦМС кои вршат анализа на консултациите со јавноста на ЕНЕР, вела дека се случувало и Собраниска комисија да стави предлог закон на овој регистар, но со овој закон тоа не е случај. И мислам дека тука треба да се најде некој механизам, како предлог законите од пратеници кои што очекувам да се зголемува во иднина таквата пракса, да има задолжителен механизам кога и овие предлог закони ќе бидат дадени на консултации со јавноста. Повеќето закони предложени од владата и министерствата се ставаат на регистарот, но таму остануваат колку што е законскиот минимум на денови. Кај нас се брза, да не кажам, се трча со носењето на закони, а во принцип тоа треба да се процеси од неколку месеци па и до година. Консултациите, например, најдобрата пракса е во Велика Британија, каде што секој закон задолжително поминува низ три месечни консултации со засегнати страни. Граѓаните пак ниту не знаат за постоењето на регистарот и можноста таму да ги оставаат своите мислења. Најчесто регистарот го користат граѓанските организации и засегнатите правни лица. Министерствата ретко даваат повратни одговори. Во 2017 година биле поставени 138 закони, од кои 47 се преминати во собранието на усвојување. Од нив отстапки од законскиот минимум за консултации имало во Министерството за финансии 3, 2 во труд и социјала и 1 во Министерството за култура. По моментов на регистарот се наоѓаат 10 предлог закони.